Во однос на Шангајската листа, сите универзитети кои што се евалуираат врз основа на стандардите на независното тело за оценување на универзитетите. Универзитетите во нашата држава се независни во спроведувањето на своите образовни политики и истражувачки политики и секако дека од критериумите врз основа на кои што се прави оценувањето и од тоа што имаат сите универзитети поединечно направени, зависи и рангирањето на самата Шангајска листа. Во однос на тоа дали државата може да помогне, да, државата може да помогне. Јас доаѓам од академската сфера и секако дека ќе одржам состанок со ректорот на Универзитетот Кирил и Методиј, со кого што подолго време се познаваме, за да можеме да видиме што е тоа што универзитетот, односно универзитетите, бидејќи нашата држава нема само еден универзитет државен, туку има повеќе државни универзитети, може да направи, а што е тоа што самите универзитети можат да направат во однос на унапредувањето на работењето, истражувањето и секако искачувањето на Шангајската листа и дополнително да станат место во кое што ќе се образуваат не само студенти од Република Северна Македонија, туку и студенти од странство, бидејќи трендот во високото образование е глобализирање на високото образование. Вие гледате дека голем број на наши талентирани студенти одат на универзитети во светот и секако дека напорот на нашата држава и на сите вклучени во сферата на образованието, а посебно во високото образование, треба да биде да и странски студенти доаѓаат и се школуваат во универзитетите во нашата држава.